They all want to go for study abroad, maybe to work abroad. I try to also persuade them and to tell them that for someone foreign like me, како странец, the убавината на околината е толку очигледно дека sometimes you don't see it when you live there. And I try to convince that there are many, I think, opportunities. We also had some agricultural students last week from the Netherlands, who are coming from the Netherlands to Macedonia to look at the opportunities here. And there are many opportunities for tourism, for ecotourism, and so I think that your beautiful општина има многу потенцијал. Ме радува. Вашите зборови ме радуваат и ми е мило што имате вакво размислување за нашиот град, за нашата општина воопшто. Ова спомнавме, миграцијата што е и за повозрасните луѓе, меѓутоа и за учениците, и ние се трудиме преку тој образовен систем во кој што мора да имаме реформи, за да и од другите држави, реков, да можат овде да доаѓаат во Северна Македонија, за да студираат, да учат. И сега, поготово со овие последниве одлуки што се случија во државата, ни даваат поголема можност за да може таа миграција да биде и од Северна Македонија кон другите држави, меѓутоа и од другите држави во нашата земја, во однос и на образование, и на економија, на туризам, во сите тие насоки. Така да, мислам дека престои една добра иднина за нашата држава овде, секако, и дека може да се вклопиме во европскиот пат. Да го изодиме побрзо, сите овие преговорите да отпочнат, поглавјата да ги завршиме побрзо, со сите реформи кои што реков, и социјала, и образование, здравство.